Ние очекуваме вака да дојдеш. Ние вака мислиме ке дојдеш, не со ролка. Па нека штикви, но сам ми рекла од продукција, немај штикви, жаре, знае. Чувика, добро. Не се живе. Елена Ристеска и Емилија Розман. Оваа сабота во 1 на 1 сезона 7 во 19 часот и 15 минути.